Zdravo, prijateljčina moj. Sve godine prema kanjonu na Velestu. Ovdje kaj je novo mirno. Saslušajat samo nekoj ptici. Prekrasno vetarče. I se gleda mal del od jezerot. Ovdje kaj inače preko zima žuborit reka. Samo momentov suša je, nema voda. Сакав малку да ви снимам дел од мојато пешачење, да осетите дека е напорно, дека длабоко се задишвам, дека имат напор и прекрасно движење. Ево, ово дека се, кај што се движам, порано не беше ова патека ваква, беа само карпи. Сега го име направено да можеш и со возило вървиш. Значи, го име малце направено по културно, да можеш со джип, со мотори, они кросови, велосипеди, да се движиш. Овдека е раскрсница, кај што се дели патот. Нагоре се оди за каньонот. Фактички тоа е каньон. Ева се гледа. Се оди према Велестово. А ваму има две патчина. Долново патче оди према Коњско. А другото патче погоре оди некаде околу 9 километри. Местото Асанџура, кој ќе имат планинарски дом. Све е маркирано со црвена и бела боја, значи нема шанси да се футнит. Workout resumed. Многу чист воздух, мирно и нема опасност од никакви животинки. Тоа беше во ова кратко видео, малце да видите природа, интересно, зеленило, таму може ќе го видите струга, а ние за кратко време ќе се уклучиме од врвот на планинава да го видиме убаво Охридското езеро. Фала ви многу, Workout post. Се гледаме, чао.